Груевски и неговите адвокати нема да присуствуваат на утрешната јавна седница на апелациониот суд, на која треба да се расправа за неговата жалба за затворската казна која му ја изрече судиката Добрила Кацарска за случајот Тенк. Груевски закажа пресконференција во собранието, на која рече дека имал сознание дека судечкиот совет добил наредби по секоја цена да ја одржи расправата и да ја потврди одлуката на кривичен. Поранешниот премиер смета дека постои политичка наредба тој да биде затворен пред референдумот. Го впери прстот не само кон судечкиот совет од апелација, туку и кон судиката Кацарска, која според него намерно за утре закажала судење за крвавите настани од 27 април. Јас одлучив. Уте, ниту јас, ниту моите адвокати да не се појавуваме во апелациониот суд на јавната седница. Ако судиите се толку исплашени и притиснати, ако веде председателката подлегнала на барање за пресуда која е политичка нарачка, и ако толку не можат да изражат политички притисок, ете и можност да не се мачат, да не им пречиме, па и без мене, таму, и без моите адвокати, нека донесат каква пресуда прифатиле како обврска да ја донесат. По своето долго излагање, вообичаено, Груевски не сакаше да остане да одговара на новинарски прашања. Кој бил ваш предлог? Беше дел од пазарување? Дали вашата слобода беше? Не можам да не го допирате. Не ме допираме, ќе може да вам одговарате на новинарите. Зошто да гадам на новинарите? Партиски говор беше ова на митинг. Речи си во исто време, премиерот Зоран Заев при посета на Општина Сарај одговараше на прашањата дали се вистинити обвинувањата дека има политички притисоци кон судиите. Заев рече дека е убеден дека нема притисоци, а доколку се појават такви личности, ќе бидат санкционирани. Инаку, на јавната седница во петокот, осудениот Груевски дојде без адвокати и заедно со адвокатот на Ѓоко Поповски бараа одложување, но и земање на судиите. Ниту едно од нивните барања не беше прифатено.